Добар ден. На почеток сме на ново продолжение од Фактор здравје, кој што и денеска во живок имате можност да го следите на телевизија 24. Се надевам и верувам дека повторно ве наоѓаме во одлична здравствена состојба, а денешната тема исто така ќе корелира и ќе биде во правец на нашето мото «Мислете на себе». Еве ги деталите и представувањето на вашата и моја гостинка во Фактор здравје. Циркулацијата или носењето на кисород или оксигенацијата на организмот е од круцијално или најважно значење за секој организам. Секое затајување, би рекол, и недоволно снабдување со кисород на секоја клетка во човековиот организам доведува до одредени состојби, а потоа и болести. Така и со денешната тема, со која што уште еднаш ве поздравувам и ве поканувам докрај да бидете во Фактор здравје. Темата конкретно веќе ја имате на вашите екрани, а е насловена проширени вени и хемороиди. Станува збор за нешто што е многу често во пракса кај луѓето се јавува како состојба и доколку ненавременно не се третира и соодветно не се згрижат овие пациенти, може да дојде до многу, многу посериозни компликации во однос на здравјето кај овие лица. Но многу повеќе во однос на темата денеска од своето научно и практично искуство ќе ви раскажеме, би рекол, и ќе ви укажеме преку практичните совети, преку разговорот со магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитал и на селбата Хром во Скопје. Добар ден, добро дојдовте повторно во Фактор здравје. Како сте вие и тимот во ДНА Анифарм? Сончево, исто како времето, ние сме секогаш добро расположени. Бидејќи имаме една многу убава професија, се грижиме за здравјето, нели, и на своите најблиски, меѓутоа и на сите оние пациенти кои што влегуваат и барат, нели, стручни совети од наша страна. Кажав јас и претходно од едно од вашите гостувања покрај лекарите специјалисти и стоматолозите, вие фармацевтите сте таа тројка, би рекол, или синџир кој што е најистурен и најизложен во однос на овие услови со пандемијата со коронавирусот. За среќа, сите колешки сте добри, функционирате добро и ги следите препораките како вие, така и оние кои што доаѓаат во вашите аптеки. Да, препораките, нели, за заштита се следат како на вработените, така и на пациентите кои што, нели, редовно доаѓаат по својата терапија и по совети, она што им е необходно, значи, за да, како услуга во нашите аптеки. Она што е најважно, нели, и самото мото на вашата емисија «Заштитите го своето здравје и превенирајте» е мотото за кое што јас секогаш сум присутна тука и сакам малку да ја зголемиме, нели, свеста на луѓето за превенција, која што е многу едноставна и многу важна, затоа што кога ќе застане заболувањето, на вистина компликациите, симптомите и влошувањето се многу почеста појава отколку резултатите што ги добиваме по некојаш со одредена терапија. Да. Затоа превенирајте, она мото кое што треба сите ние, нели, редовно да го практикуваме. Да, и да појдеме од себе за да ја заштитиме и околината и глобално целата планета за која што сите се бориме и екзистираме всушност на земјата. Благодарам за вашето присуство уште еднаш во Фактор здравје, а кратката пауза за реклами ќе го означи продолжението од Фактор здравје. Со оглед на фактот дека постоиме за вас и вие како наша најверна фактор публика секогаш сте тука за да поставите прашање и да не контактирате, тоа задоволство ќе ви го возможиме уште од почеток денеска во емисијата, затоа ве поканувам на 609-1924 и 609-1925 да се јавите, поставите прашање или споделите некое лично искуство во контекст на темата проширени вени и хемароиди. Оваа тема, подсетувам, ќе ја разговараме со магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во на селбата Хром во Скопје и Капитал, Трговскиот центар во Скопје исто така, аптека која што е дел од ланецот аптеки Бети во државава. Она што на почеток треба и секогаш да го истакнеме, зборуваме за две многу сериозни состојби и неслучајно ги споивме на некој начин, ќе ги обработиме, бидејќи има одредена корелација и помеѓу варикозитетите или проширените вени и хемороидите. Да. Хемороидите во основа се еден вид проширени вени кои што се јавуваат во делот на чмарот, односно анусот, и во основа може да бидат како внатрешни или надворешни хемороиди. Она што пред се би сакала да напоменам едно кратко резиме што значи крвоносниот систем, затоа што уште на самиот почеток споменавме дека снабдувањето на телото со кислород и храна е нешто необходно за да ние нормално функционираме, па токму од таа страна е необходно и многу важно функционирањето на крвоносниот систем, односно на артериите и на вените.
Артериите се оние крвни садови кои што крвта од срцето збогатено нели со храна и со кислород, како пумпа се испумпува до сите ткиви и органи. И во основа тука срцето е оној кој што преку својата активност ја придвижува крвта во артериите, а преку крвните садови артерии, значи понатаму артериоли и капилари, се пренесува крвта до ниво на клетка. Тука настанува на размена, значи се ослободува кислородот и храната до клетката, а од клетката се земаат сите оние отпадни метаболни продукти, јаглеродниот диоксид и понатаму преку венскиот систем се пренесуваат повторно во срцето, каде што таа крв треба да се нели повторно преработи и прочисти од сите тие метаболити во црниот дроб, а во срцето да се збогати со кислород и храна, нели преку белите дробови поминувајќи се збогатува со потребниот кислород, а го ослободува јаглеродниот диоксид и повторно така збогатена кругот почнува од почеток. И сега знаеме дека од една страна ние многу често споменуваме за атеросклеротични промени, луѓе што имаат маснотии во крвта, повишен крвен притисок, сите тие проблеми се врзани со функционалноста на артерискиот крвен систем. Меѓутоа венскиот крвен систем е оној кој што се придвижува благодарение, значи, на функционирањето на околните мускули и благодарение на самата структура на вените. Вените во внатрешниот дел имаат залистоци или клапи кои што не дозволуваат крвта по действо на земината тежина или гравитација да се враќа назад во крвоносниот сад. И кога вените како нели крвни садови се функционални, крвта нормално се циркулира и едноставно се извршува својата функција. Со тек на годините имаме многу причини зашто доаѓа нели до попуштање на вените и губењето на нивната функционалност. А освен генетската причина, многу често се и професионалните нели деформации. Ние знаеме дека има луѓе кои што долго време во своето нели работно време се на нозе, значи во стоечка позиција, седечка позиција, кои што позиции во основа многу причат во правилното венско циркулирање. А од друга страна пак и недоволна физичката активност и активноста на мускулатурата која што како позадина, значи подпора на самиот венски крвен систем, дозволува да се јават првите нели проблеми со нарушување во венската циркулација. Попуштените вени сами по себе даваат одредени проблеми, затоа што кога крвта не соодветно функционира и циркулира низ овие крвни садови, таа се задржува подолго време кај дел од крвните садови каде што залистоците или клапите се ослабени и дозволуваат враќање на крвта назад по действо на самата гравитација. Тука имаме поголем застој и опасност од формирање дури и на тромби. Така да, кај ваквите пациенти кои што веќе ги чувствуваат првите симптоми на нели болни, отечени нозе, појава на одредени поготово во зглобните места, отоци кои што понекогаш се сомневаа да не е и сам нели проблем со самиот зглоб, мора навремено да побараат лекарска помош за да се види преку доплер, тоа е ехо, дали е проблем во артерискиот или во венскиот крвен систем и што е оно што понатаму нели треба да се превземе во однос на терапијата. Да. Сакавте да продолжите, односно моето прашање се однесува на онаа задршка на крв што рековте во венскиот циркуларен систем или во вените, бидејќи кажавте ако не соодветно се врати во срцето да се прошири, всушност тие отровни или отпадни материи остануваат заробени тука некаде. Да, вените како систем рековме дека ја враќаат крвта првенствено до црниот дроб каде што треба да се ослободи од сите оние нели метаболити и токсични материи, тука е доставно да се изфилтрира и прочисти. И заради тоа ние секогаш велиме дека црниот дроб е основната лабораторија во нашето тело. Меѓутоа, кога имаме застој на крвта, не само што заостанува таа крв која што е богата со такви метаболити, меѓутоа опасноста и од изливање на крвта надвор од крвниот сад и формирање нели на лимфни остатоци, кои што самата лимфа сама по себе во основа циркулира токму благодарение на нели физичката активност, движењето на околната мускулатура и заради тоа кај овие пациенти понекогаш е потребна одредена физикална терапија, значи на масажа каде што преку лимфната дренажа ќе се овозможи, значи преку физичка активност и масажа да се подобри лимфниот систем и протокот на лимфата и на некој начин да се оневозможи за останување на
лимфата придвижи да, самата циркулација, а од друга страна, значи, кај пациентите каде што проблемот е веќе малку поголем, каде што имаме, например, појава на, имаме варикозни вени кои што се површински, тие се многу често видливи и луѓето на нив реагираат, меѓутоа поопасни се внатрешните проширени вени, каде што видливост нема, значи, а тие може да направат и многу посериозни последици, еден тромбофлебит кој што може да биде, повторно би рекле, и загрожувачки по животот на луѓето. Да. Заради тоа, тука мора, освен тоа што ќе се направи доплер, кај ваквите пациенти да се направи една добра хематолошка анализа, каде што ќе се видат сите оние дополнителни параметри и треба да се одреди соодветна терапија. Најчесто пациентите кои што имаат ваков проблем пијат одредени, нели, кумарински препарати кои што се пијат по шема, добро познатиот Синтрол, Ацинокумарол, Варфарини, кои што во основа делуваат на некој начин да не дозволуваат да се создаваат тромби, превенираат од вакви несакани ефекти од формирање на тромбемболијата. А од друга страна, мора паралелно со самата терапија да се практикуваат и одредени промени во начинот на исхрана, физичката активност кај овие луѓе, онолку колку што, нели, дозволува нивниот начин на живот, и при тоа одредени додатоци во исхрана кои што сами по себе како антиоксиданси ќе го забава старењето на крвниот сад и на некој начин ќе надополнат и оневозможат да се таложат и маснути и да се овозможи еластичноста да се одржи малку, нели, подолгорочно. Кон терапијата и овие додатоци ќе се навратиме малку потоцна, по-конкретно тука само уште сакам да ве прашам. На почетокот во воведот споменавте дека генетската предиспозиција е една од причините за појава на овие варикозитети или проширени вени. Од друга страна, кажавте и јасно е, човек е стар колку што му се стари, односно млади, неговите крвни садови, и по автоматизам, дали лицата кои што имаат еве некоја хронична болест, од типот на кардиоваскуларни болести, диабетес или, како што кажавте, замастување на црн дроб, холестерол, триглицериди, на некој начин се најризични во однос на појавата на овие проширени вени. Да, тие веќе имаат одреден ризик фактор. Ние многу често или метаболниот синдром, со еден збор кажано. Да, метаболниот синдром сам по себе доведува до низа на промени во процесите на метаболизмот, со што организмот едноставно не може правилно да ги метаболира сите, нели, прехранбени производи кои што ќе ги внесеме со самата исхрана, и самите тие метаболити сами по себе, место да имаме бенефит од самата храна која што треба да ја користиме како храна за клетката, таа истовремено претставува отров. Заради тоа велиме дека многу е важно начинот на исхрана и што е он на човекот што ќе применува како физичка активност, заради тоа што метаболните болести, типа и диабетот, значи и повишениот холестерол, многу често не се поврзани само со начинот на исхрана, туку и физичката активност на самите луѓе, односно колку она кој што го внесуваат како храна, истите тие успеваат, значи, да го потрошат во текот на тие 24 часа. Правилниот денес на течности, многу често споменувам, поготово во летното време, каде што е навистина необходно да се прави хидратација редовна на телото. И од друга страна, значи, водата како течност не само што е необходна за хидратирање на телото, туку едноставно и за исфрлање на сите оние непотребни метаболити и токсини кои што ние во текот на тие 24 часа ги внесуваме. Жета како жета е крајниот сигнал, исто како глад, што е крајниот сигнал на телото, кој што едноставно не смееме да дозволиме да ги почувствуваме, за да имаме пред се, нели, здраво тело и здрав дух. Сигурно. И во овој дел во однос на проширените вени, кажавте дека симптомите најчесто во таа рана фаза или почетна не се евидентни, ако, нели, оние површински вени не се доизраз, што е со оние длабоките вени каде што проблемот всушност настанува? Дали една обична крвна слика и анализа лабораториски еден наод може да укаже на некои промени за кои што понатаму би требало и други исследувања да се прават? Да. Кога се посериозни оштетувања, значи еден тромбофлебит, крвната слика е многу, значи, меродавна во одредување на дијагнозата. Меѓутоа, за побитните параметри, во кога крвната слика ќе даде некаков сигнал, понатаму тие параметри се испитуваат на хематологија, каде што се дава соодветна, нели, терапија. Пациентите во вакви ситуации најчесто, значи, имаат проблеми со вените на долните екстремитети, затоа што тие најчесто страдаат, и заради тоа понекогаш и механичката подршка со еластични чорапи или компресивни чорапи со одреден притисок
им помагаат на пациентите да едноставно барем со надворешнено медицинско помагало не се доведе до некои посериозни оштетувања, паралелно да се прима и соодветната терапија. Хемороидите како хемороиди се исто така еден вид, нели, на попуштени вени. Рековте, да. Да, попуштени вени каде што луѓето се почесто се среќаваат со тој проблем, поготово по старата популација. Значи причина може повторно да биде генетска, етиолошка, дебелината како нели едно од битните фактори и меѓу другото хемороидите се јавуваат многу често кај пациенти со неправилен и несоодветен режим на исхрана, премногу зачината, суба храна, кое што предизвикува појава значи, на нередовна, неправилна столица, која што само по себе преку нарушена цревна флора доведува и до нели иритации, попушување на самите вени во ѕидот на дебелото црево. Да, за хемороидите ќе се вратиме малку подоцна. Овде пред блокот на реклами, сакам уште еднаш да подсетам оно што го кажа и магистер Билјана Божиновска, магистер фармацевт со која што разговараме, е фактот дека дебелината или зголеменото ниво на телесна тежина може да биде една од причините за појава на хемороидите. Како надоврзување на вчерашната емисија кога зборувавме на тема слабеење без гладување, уште еднаш подсетувам и ви препорачувам да побарате решение во Липодиет центарот во Скопје доколку сакате да ја намалите вашата телесна тежина. Дали од медицински или естетски аспект, кај тимот на чело со доктор Валентина Крстеска на 070-535-033. Таму можете бесплатно да се советувате, да ги посетите и да го закажете вашиот термин, за да го почнете протоколот на исхрана базиран на аминокиселини. Подсетувам дека Димитрија Чуповски во центарот на градот, број 22, е адресата каде што можете да го посетите Липодиет центарот во Скопје или уште еднаш директно да го закажете вашиот бесплатен термин за консултација на 070-535-033. Со оваа информација го затворам првиот дел од Фактор Здравје. Ве поканувам по блокот реклами да ни се придружите со ваши јавувања и со присуство во контекст на темата проширени вени и хемороиди. Во однос на препораките за превенција на вашето здравје, многу корисни информации подсетувам дека можете да најдете и на страницата www.ih.mk, каде што релевантни и докажани предсестручни лица од земјава и од странство реферираат и даваат своје мислење во однос на имунолошкиот систем како основа за здравје во целина и во овие пандемиски услови на коронавирусот, но и во нормални, би рекол, услови кога оваа ситуација се надеваме ќе помине, каде што имунолошкиот систем, уште еднаш ќе нагласиме, ја игра основната или клучната улога во однос на одбраната од надворешните штетни влијанија. Се враќаме денес кон денешната тема и поканата до вас, која што уште еднаш ја упатувам, на 609-1925, односно 609-1924 и натаму сте добро дојдени да ни се јавите и да поставите прашање до магистер фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм од Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Со неа ќе продолжиме да разговараме темата проширени вени и хемороиди и застанавме би рекол или ќе почнеме со оној втор дел во однос на хемороидите, кој што подсетуваме дека и тие рековте се еден вид на проширени вени во делот на чмарот или анусот, завршетокот на дебелото црево, кои се причините тука, дали се истите кои што се однесуваат и на проширените вени на долните екстремитети за кои што зборувавме? Да, во главном се слични причините, со тоа што тука и храната и начинот и навиките за исхрана се дополнителен ризик фактор кај овие пациенти. Во основа постојат два типа нели, на хемороиди, внатрешни и надворешни. Внатрешните хемороиди не се болни хемороиди. Најчесто пациентите сваќа дека имаат проблем со внатрешни хемороиди, од кои се јави одреден тип на крварење. Па тука веќе се јавува сомнеш дали е тоа хемороид и според мене кај ваквите пациенти каде што има крварење мора да се направи точно диагностицирање. Да не се оди кон само лекување затоа што свесни сме дека во последно време многу чести вакви крварења може да се јават и од друга причина. Едно тоа е рак на дебелото црево кое што е се почесто нели присутна во нашата земја како и во цел свет, така да мораме пред да се почне со било каква терапија за ваков тип на внатрешни хемороиди да се пред се добро диагностицираат. Од друга страна, внатрешните хемороиди значи, не го даваат оно чувство на непријатност, болка, чешање, сврап, кои што го даваат како симптоми на дворешните хемороиди. Да, се извинам што ќе ве прекинам, благодарам на разбирањето, имаме некого веќе на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Докторката и доводителот. Благодарам, поздрави до вас. Да прашам докторката. Да.
А вака, значи, се осеќам во стомаку како подуен, подуено се осеќам, значи, немам никаков апетит и имам преголема вака малку телесна тежина и ноќум, значи, секоја ноќ се потим, значи, 2-3 мајце морам да ја фрлим, без разлика како се покријам или не. И да нагласим дека и овие лекови ги пием сите за срце, значи, пошто имам стен ставено пред 7-8 години, значи да ни набројувам лековите, докторката знае кои са. Значи, дали во доволно за совет? Ето, било прашањето, значи не можем... Го сватевме, господине. Да, ви благодарам многу за вашиот интерес и за тоа што ние збогативте емисијата Фактор здравје. Кој е вашиот коментар? Значи, пациентот споменува дека има премногу гасови, нема апетит. Едноставно, во летниот период е многу важно, бидејќи изобилува нашето поднебие со храна, богата со растителни влакна, значи тоа се доста овошје, зеленчук. При тоа пациентите многу често, ние како луѓе, значи многу често ги комбинираме овошјот и зеленчукот на многу несоодветен начин со одредени јаглени хидрати. Така да пред се пациентот треба да примети што е она кој што му создава гасови, значи во цревата, затоа што тоа може да биде и од одреден тип на храна како прв, значи прва и основна причина што треба како надворешен фактор да го отстраниме, или втора причина може да биде нарушената цревна флора, недостатокот значи на соодветни лактобацили кои што подпомагаат во доварувањето на храната која што не била сварена целосно во желудникот, дел од неја се доварува и во тенкото црево, значи создава такви метеоризми, односно гасови, кои што ги дуваат тенките црева и тоа подувување се чувствува како надуен стомак, кој што луѓето имаат многу непријатно чувство. Во однос на ова можеме препорака да дадеме да пациентот земе одреден добар пробиотик, кој што лично него ќе му одговара. И втора работа има, значи, специјално таблетки кои што се од типот на таблетки кои што ќе ги намалат нивото на гасови и ќе го улеснат нивното исфрлање преку дебелото црево. Такви се и спомисанот кои што многу често и го рекламираат, така да може да се проба да со надворешни, значи одредени додатоци и ликови се намалат несаканите симптоми. Меѓутоа пациентот најубаво сам да примети што е она што му пречи. Бидејќи имаме летен период, а пациентот има вишок на телесна тежина, рече дека во овој момент нема доволно апетит, јас лично не би го стимулирала апетитот, тука едноставно нека внесува доволно, нели? Овошје, зеленчук во овој летен период и многу течности. Иако се поти, нели, што да, рече? Иако се поти, меѓутоа течностите се многу битни во овој период за правилна хидратација на телото. Да, благодарам за овој прв одговор. Имаме уште едно јавување. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден. Да, и вие сте добродојден, господине, ве слушаме. Добар ден, јас сум Добар од ден. Скопје. Благодарам. Имам 25 години и имам проблем со хемороиди. Имам третман со три различни помади. Едната е дневена маст, другата Павловичова, факту маст, факту чепови. И имам дијагнозира до надворешен хемороид, кој што тромбоцирал. Добре. И сакам да прашам дали може да ми кажете колку време би требало на хемороид. Имам генец, мислам дека има генетска посадина на хемороиди да дојде од кај мајка ми и од кај баба ми. Но и од другите фактори, како зголемена дебелина, тежина, да. Не е нешто надвор од нормалното, малце е повеќе, ама не е многу. Да. Друго, физичка активност немам многу, да, тоа е точно. И не знам што друго би ви кажа. Така, добро, говорете. Благодарам, да, господине. Прашањето е да не ми го одолжам времето. Е, да, што би можело да ми кажете колку време обично може да трат хемороидите да побидат целосто? Сум релативно помлад и... Да, веќе кажавте. Не релативно, туку многу млад, да. Господине. Благодарам за вашиот интерес и прашање. Да. Знаете што, хемороидите кога веќе еднаш се јавиле, при секоја, нели, неправилна исхрана и враќање на старите навики, тие можат повторно да се активираат, така да не секогаш можеме да кажеме дека кој еднаш ги снима, дека никогаш повеќе во животот нема да се појават. Меѓутоа, повторно ќе нагласам дека пациентот мора да си воведе одреден режим, бидејќи сите овие крими кои што ги мачки, Павловичава, така што на некој начин делува само омекнувачки и ја храни епителот и кожата. Од друга страна, фактуто и тука имаме ограничување, не подолго од 3 недели континуирана употреба на маста и чепчињата, затоа што сепак станува збор за една кортико препарат кој што не сме, нели, неограничено на долг рок да се користи. Заради тоа,
Мој добар совет е сепак бидејќи спомна дека има еден вид на тромбоза која што е настаната, да се се консултира со соодветен или абдоминален хирург, да се видиш кој е најсоодветниот начин за третирање на оваа состојба, затоа што имаме ситуација каде што оперативниот захват е неопходен кај одредени пациенти за да се санира проблемот. Меѓутоа, кај ваков тип на пациенти мора да кажеме дека генетскиот фактор е една причина, меѓутоа најголемиот фактор е самите наши животни навики. Доколку ние, знаеки дека имаме одредена генетска предиспозиција, бидеме принципилни и сите надворешни фактори кои што го стимулираат нашиот ген би ги одстранили од нашиот начин на живот, верувајте дека нема да доведеме до појава на многу болести за кои што ние гледаме генетска позадина. Затоа мора пред се да пациентот работи на одредени промени, значи и таквите пациенти не само својата тежина, туку не смеат да дигат и премногу тежок товар, зашто и самиот товар сам по себе добидува до оштетување и влошување на состојбата со хемороидите. Благодарам и за одговорот на овој господин и јавување. Имаме и следно јавување на линија. Добар ден. Добар ден. Да, одлично ве слушаме. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас и до докторката. Благодарам. Ви возвраќаме. Имам 40 години. Добра. И пред 5 години опериран на едната нога од вена сафена. Добра. Проширена вена. Добра. Од тогаш, па се до денес, во делот над клуждот, во долниот дел од ногата, постојано ми се јавува модрило и оток. Носам еластичен чорап, меѓутоа, тоа како превентивно. Сакам да ја прашам докторката, во тој дел на ногата, имало така наречени мостови помеѓу вените, да. И не било добро тоа сработено. Дали треба по секоја цена нов оперативен зафат или само со мал ризик сум со носењето на овој еластичен чорап, инаку имам 40 години и имам прекумерна тежина. Да. Благодарам за вашиот интерес и прашање, господине. Пациентот прашува дали е необходен хирурски зафат, тоа се пак мора да. Повторба. Тоа се пак мора зависно од состојбата, консултација повторно со хирург, затоа што многу често и одредена здравствена состојба различни хирурзи различно ја нели толкуваат и ја третираат, така да не можеме да кажеме дали е необходно или не мора да го прави хирурскиот зафат. Меѓутоа еластичната чорапа или компресивната чорапа која што ја носи е доволно на некој начин заштитен фактор. Терапијата која што е препишана редовно да се зема и според мене редовно да се прават оние контроли кои што ќе ни бидат доволен показател дека немаме некои одредени циркулаторни проблеми. Така да изголемено то ниво на телесна тежина се па кажа рековме, сигурно. Се тоа мора да се третира, меѓу другото кај ваквите пациенти имаме одредени додатоци на исхрана, значи од типот на диосмин по состав, како што се флебавенот, флебудијата, сите тие како додаток на некој начин ги зацврстуваат зидовите на венскиот крвен систем и не дозволува понатаму, значи многу драстично влошување на нивната состојба. Да. Уште едно јавување веднаш ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Да, уште еден господин. Како сте, господине? Ме интересира да прашав за овие хемероиди. Добро. Добро. Поздрав до водителката, до докторот. Ја констатирах ја мене дека имам од девото срева ме боли, не може да имам понадор. Имам хемероиди. Так. Дали е до хемероидите или идам запад на операција за дебелото тело. Так. Да, благодарам. Пријатен ден. Да. Од една страна спомена дека има проблем со столицата, кај пациентите многу често ја напоменуваме тврдата столица како причина за појава на хемороиди, меѓутоа и течната ретка столица и честа столица исто така може да предизвика провокации и создавање на хемороиди. Заради тоа секогаш велиме дека значи една оној и друга крајност, оној баланс, значи нормална и здрава функционална значи столица за правилно празнење на цревото е основа и предуслов да се превенираат појавата на хемороиди. Другото, освен храната, алкохолот и цигарите се исто никотинот едно од ризик, високите ризик фактори за иритација и појава на хемороиди.
Така да пациентот напомена дали треба некаква интервенција. Пред се треба кај ваквите пациенти кои што имаат проблем, а не се сигурни, не пошле на, нели, на соодветна диагностичка метода, да точно се види која е причината, значи, од да се добие диагноза. Диагнозата добро да се постави, а понатаму да се оди кон третман. Затоа што секој нареден третман кој што погрешно го правиме, може едноставно да влоши здравствена состојба кај пациентите. Да, пред следното јавување, само да констатираме, рековте дека терапијата по шема се дава кај пациентите со проширени вени или евентуална хирушка интервенција, која што исто како можност постои кај лицата со хемароиди, но за оние додатоци во исхраната и антиоксидансите ќе дадеме препорака по следното јавување. Добар ден. Ало. Ало, добар ден. Јас сум. Да, господја, вие сте во програма во Фактор здравје, вие сте на ред. Поставете го прашањето. Ја имам прашање, имам хемароиди, добро, не толико многу големи, ама излегувао ми надвор. Имам гастритис и летим се од кандида, јер имам кандида у хранопроводнику. Добра. Имам гастритис на желуднику. Правина ми е ова гастроскопија. Добра. И овој зато прашам доктор, идем у гастротоп кај доктор Љубица. И оно ми рече да давам факту свечка навече, а преко ден да се мачкам со крема. Так. Па ме интересира сега. Столица имам редовно, јер сам давала и после гастроскопије и блато за хелиобактери. Да. Немам хелиобактери. Добро. Так. Само ова кандида што имам у хранопроводник. Да, ви благодарам так за интересот и за тоа што ние збогативте емисијата. Ме интересира да ми е доволно ово што користим само како терапија. Да. Да. Поздрав и секој добро. Пациентка да каже дека има надворешни хемороиди, во основа кај овој тип на хемороиди исто многу е битна начинот на хигиена, значи редовно одмивање, и тоа секогаш кога се користи маста, пред да се искористи маста, одмивањето треба да биде со што е можно поладна вода, бидејќи ладната вода на некој начин го стега крвниот сад и ја намалува болката и чувството на чешење и сфрап. Бидејќи преку ден ја користи фактомаста може да се аплицира еднаш во текот на денот, со тоа што може и со физички притисок хемороидот, бидејќи надворешен, значи да се врати со притисок внатре во самиот анус, за да се поднамали булката и непријатното чувство, а навечер нека ги користи факту чепчињата, при тоа сепак внимавајќи на должината на терапија, она што предходно го напоменавме и кај предходниот пациент. И пред последното јавување да го вклучиме, само во однос на антиоксидансите и таа дополнителна терапија за која што зборувавме, што како препорака може да препорачате и дадете совет? Така, кај во овие пациенти, бидејќи имаме проблеми, нели, со можност, значи, за слепување на тромбоцитите и многу други дополнителни, значи, компликации што може да се јават, освен тековната терапија, каде што голем дел од нив земаат и аспирин, односно ацетилсалицилна киселина како превенција, освен препаратите што ги пијат по шема, мора да се внесуваат и одредени додатоци од типот на флавониди, кои што како антивоспалителни субстанции, исто како аспиринот, значи делуваат превентивно во агрегацијата на тромбоцитите и го намалуваат самиот воспалителен процес од евентуалната појава на тромб. Значи да не се згрутчи крвта. Да не се згрутчи крвта, едноставно. Да. Имаме истовремено дејство на самата еластичност на крвниот сад, слободните радикали кои што многу често нели се присутни паралелно со сите останати метаболити во венската циркулација, едноставно мора да се неутрализираат, така да сите овие додатоци изобилуваат со високи дози на антиоксиданси од типот на ресвератрол. Тука се високи дози на витамин С, биофлавониди, кои што сите тие на некој начин го подобруваат и ја подобруваат еластичноста на крвниот сад. И при тоа рековме физичката активност и механичката пресија, која што се користи преку компресивните чорапи, мора да се, нели, практикува редовно кај овој тип на пациенти. И пред крајот на Фактор здравје и последното јавување, се уште верувам дека го имаме на линија. Добар ден. Ало? Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господине? Сега, веднаш, ќе знам, многу ви се натрупавме едно на друго и ќе бидам многу краток. Да. Да, победа. Главното прашање. За хемороидите, јас ќе дадам, ако не, со света почит прамо овај докторката. Добро. И јас ќе им кажам на тие што страдат од хемороиди да си ја поправат храната, односно да си ја прилагодат
овошје, зеленчук и така. Добро, алкохолот кој како може. Ја не сум пушач. Дали имате прашање покрај овие совети? Ќе ве поканам повторно да се јавите. Предпоставувам дека тоа беа советите кои што вие ни ги дадовте и сигурно топлата препорака во однос на она што го споменавте како антиоксиданси или она што ние го препорачуваме и вие G132 Plus Natural и останатите здрави навики, позитивното расположение сигурно и навременото би рекле јавување на лекар е она клучно и основно што треба да се знае не само за овие состојби и болести, туку и за целокупното здравје. Целокупното здравје, затоа рековме правилното дијагностицирање едноставно ни овозможува најсоодветно да дадеме нели терапија која што ќе одговара кај пациентот, при тоа секој да биде доволно свесен дека промената мора да почне од неговите лични навики. Сигурно. Почнувајќи од исхраната и сите останати физички активности кои што се дел од секојдневието. Да, и за оваа тема и се останато во однос на здравието, тимот ваш на ДНА Анифарм стои секојдневно на располагање за вашите сегашни идни клиенти кои што доаѓаат не само за проблеми, туку и за превенција во однос на она што вие го нудите. Тука ви се заблагодарувам. Поздрав до вашите колеги, убаво лето и да се видиме повторно од есен. Благодарам за поканата. Секогаш едноставно убаво се чувствувам во вашето студио. Благодарам. Имајте убав остаток од денот. Фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, беше денешна ваша и моја гостинка во Фактор Здравје. Благодарам за вашето внимание и за вашиот интерес и ве поканувам утре за неполни 24 часа повторно да бидете со Фактор Здравје. До тогаш пријатно, имајте убав ден.